Почитувани гледачи, добар ден. Дневник на телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Се стеснува кругот за кандидати за градоначалник. Асфалтирани улиците Перо Чичо и Прва Петолетка. Зголемено нивото на бучава во Куманово. Кругот за кандидати за градоначалници на општина Куманово станува се потесен. Партиите ги прават последните прекројувања и анализи, но во јавноста кружат неколку имиња. Некои ги потврдија спекулациите, а другите ги отфрлуваат. Кој ќе седне во градоначалничкото столче во општина Куманово е прашањето околу кое се кршат копијата во последните денови во политичките кругови во градот. Засега двете најголеми политички партии без официјални имиња за кандидати, со оглед дека внатрепартиските кандидатури се се уште активни. Во редовите на СДСМ во игра се 4 имиња. Кандидатура поднел и актуелниот градоначалник Зоран Дамјановски, кој изрази желба за четвртиот мандат. Тој веќе најави програма која предложил до Социјалдемократскиот сојуз, а со која би ја барал довербата од граѓаните. Најавуваме пред вас го правам проектот за новиот градски плоштад, кој ќе биде интегриран стариот, малиот, новиот, улицата за затворање подземно паркирање, подземен пролаз. Проектот е во фаза на изградба и тој ќе биде мојот главен адут за настапот на наредните избори, изградба на нова проектна документација за подземен пролаз, гаражни места за 1000 возила и нов градски плоштад, комплетна реконструкција на фасадите и формирање на централно градско јадро онаку како заслужува Куманово. Тука и актуелниот пратеник Максим Димитриевски, кој на социјалните мрежи најави дека неговата внатрепартиска кандидатура е активна. Тој ја побара и поддршката од граѓаните. Но од трката се уште не испаднал ниту поранешниот пратеник и директор на Кумановската гимназија Љубиша Николич, а се погласни се и спекулациите дека големо лоби во партијата има и актуелниот претседател на Советот на Обштината Александар Арсиќ. Кандидатурата ја потврди и тој самиот, при што вели дека ќе одговори на сите предизвици кои ги носи истата. Социјалдемократскиот сојуз во минатиот период изврши одредени анализи, каде што се покажува дека резултатите кои ги очекуваме на следните локални избори се убедлива победа и победа во првиот круг. Имаме поднесено кандидатура од повеќе кандидати, јас сум еден од кандидатите, инаку во наредниот период од отприлика 2 до 3 недели, најверојатно ќе се извршат одредени анализи, консултации со централното раководство и тогаш централното раководство ќе го истакне кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз кој ќе биде за престојните локални избори. Нешто потивка е ситуацијата во редовите на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Таму кружат неколку имиња, меѓу кои она на Филип Филиповски, директор на водостопанство. Тој денеска ја потврди информацијата дека поднел кандидатура до партијата. Мора да истакнам дека ВМРО како најголема партија, најдоминантна партија во Република Македонија, која победи на парламентарните избори, не прифати секакви уцени за доаѓање на власт и замина одговорно кон граѓаните и кон народите кои живеат во Македонија во опозиција. Како таква партија има сериозен пристап кон кандидатите, сериозни анализи. Несомнено е дека ќе се направи реален и најдобар избор во делот на представникот, односно кандидатот кој ќе треба да излезе на престојните избори и несомнено е дека треба да ќе извојуваме победа во Куманово. Во политичките кругови во градот се споменува името на директорот на подрачната единица на Централниот регистар Игор Божиновски. Најгласно сепак се шпекулираше за можната кандидатура на актуелниот пратеник Зоран Ѓорѓиевски, кој вели дека не поднел кандидатура до својата партија. Се уште трајат анализите по прашањето на кандидати за кандидат за градоначалник за сите градови во Република Македонија, така да со избор на кандидати ќе почекаме и кандидатот кој ќе го одбере председателството на ВМРО ДПМН ќе биде кандидат на партијата ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија за град Куманово. Поднесовте ли вие кандидатура до партијата? Не. Битката продолжува помеѓу членовите на партиите, но конечните имиња ќе бидат познати до крајот на летото, а кој ќе го подполни градоначалничкото столче ќе дознаеме на 15 октомври, за кога се и закажани локалните избори.
Државната изборна комисија информира дека во функција на непречено организирање и спроведување на локални избори, кои ќе се одржат на 15. октомври, се обратила до сите општини со цел да ги обезбедат соодветни просторни и технички услови за работа на општинските изборни комисии. Истите се должни најдоцна до денеска, 11. август, јавно да ги објават локациите и цените за закуп на рекламните паноа и билборди, додека најдоцна до 25. август да ги објават условите за добивање право за користење на местата за истакнување изборни плакати. Државната изборна комисија известува дека денеска, 11. август, е крајниот рок до кога печатените медиуми и електронски се должни ценовниците да ги достават до ДИК. Државниот завод за ревизија и Државната комисија за спречување на корупција, а радиодифузерите да ги достават и до АВМ. Во однос на крајниот рок за поднесување на листи за кандидати за локалните избори 2017 година, ве известуваме дека согласно раководникот за извршување на изборни действија, крајниот рок е 14. септември, а не како што беше објавено во дел од медиумите 9. септември, соопшти Државната изборна комисија. Маријан Спасовски е новиот ВД директор на казнено поправната установа Затвор Куманово со отворено оделение во Крива Паланка, соопштија од владата на Република Македонија, која назначи вкупно 67 нови директори и членови на извршни комисии. Спасовски доаѓа од функцијата заменик директор на јавното предпријатие Пазаришта, а од функцијата директор на Кумановскиот затвор е разрешена Сонја Цветковска од ВМРО ДПМН. Улиците Перо Чичо и Прва Петолетка од денеска имаат нова асфалтна подлога. Старата традиционална коцка заминува во историја. Како што велат надлежните, новиот асфалт, заедно со лежечките полицајци за кои ќе инсистираат, ќе помогнат за поголема безбедност на илјадници ученици кои минуваат во овој дел од градот, каде се наоѓаат неколку училишта и детски градинки. Старата коцка на улицата Перо Чичо денеска замина во историјата. Заедно со улицата Прва Петолетка денеска добија нов асфалт во рамките на ИПА проектот за реконструкција на улиците во градот. Старото градско јадро добива нов лик, а со тоа и подобра безбедност за илјадници средношколци, основци и дечиња кои ја посетуваа детската градинка Ангел Шајче. Мене ми е жал денеска, бидејќи тоа беше последното парче од традицијата коцка во Куманово. Тоа беше симбол на едно време од минатото. Меѓутоа бевме приморани да го тоа направиме, бидејќи овде имаме реконструкција на подземна канализациона мрежа, приклучоци и беше доста оштетенова улица. Не можеме да направиме адекватна замена со коцка и затоа се одлучиме да направиме промена со асфалтна подлога. Асфалтирање на улицата Перо Чичо и Прва Петолетка е негде около 1500 квадратни метри. Значи, тоа е спојување со гимназијата Стечко Пожајка, улица Перо Чичо и Перо Шварц. Значи, ќе го направиме овој циркл. Значи, комплетна реконструкција на ова старо градско јадро. Многу значено, бидејќи кажа, тука е гимназијата Гоце Делчев, градинка Ангел Шајче, Браќи Белдино крсте преко Сечко Пожајка, така да тука имаме голем проток на возила, луѓе, вот тука мигрираат над 3.500 ученици, вкупен број и дечиња. Ова е една замисла која беше долго време поставувала, меѓутоа поради реконструкција на постоечка канализациона мрежа, еве сега ова година го завршуваме овој проект. Локалната самоуправа поради зголемена безбедност за дечињата ќе инсистира на поставување што повеќе лежечки полицајци поради хаотично возење и непочитување на сообраќајните правила од страна на граѓаните на Куманово. Ќе одиме со изолирана, да кажеме, парцијална барање за сообраќајна согласност, особено за овој дел, бидејќи знаеме дека сообраќајната култура во Куманово не е на завидно ниво. Еве, ова лето имаме доста сообраќајки повредени и мислам дека апелирам да совеста на сообраќајната култура и совеста на граѓаните биде на повисоко ниво. Се надевам дека тоа му апелот ќе достигне до возачите и ќе имаме малку попристоен сообраќај во Куманово.
Но тука проектот за реконструкција на патните правци низ градот нема да застане. Веќе денови веќе се заврши постапката за улиците 100 во населбата Карпош, како и улиците Тоде Думба и Тоде Мендол, во површина од над 30.000 квадратни метри. По само 20 дена од санација на крстосницата кај поранешен комитет, се гледа со каков квалитет били извршени работите, посочија од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ посочија дека деновиве може да се видат на стапите на социјалдемократите во собранието, како и во локалната самоуправа, каде според нив најмногу се истакнуваат пратеникот Максим Димитриевски и градоначалникот Зоран Дамјановски. Додадоа дека е видливо големо потенцирање на нивната грижа за квалитетен живот на граѓаните, но нагласуваат дека би било во ред кога истото ќе се покаже на дело. Се наоѓаме на крсносницата на самиот градски плоштад во Куманово, која пред неполни 20-тина дена беше предмет на санација и ревитализација од страна на Општина Куманово. И тоа е за поздравување, кога изведмените работи би биле извршени согласно пропишаните законски нормативи за квалитетна градба. Но пред нас видливи се квалитетот на изведмените работи само после 20-тина дена. Наместо подобрување на условот на безбедност на собраќајот, резултираат спротивно. Се загрозува собраќајот, а граѓаните на Куманово, по традиција, после само 20-тина дена, го гледаат квалитетот на изведбените работи, односно пристапот на кој СДС владее во Куманово. Филиповски ги повика Димитриевски и Дамјановски да излезат на терен и да се уверат во состојбата, па доколку сериозно се грижат за граѓаните да ги санираат крстосниците. Престанете да ја покажувате вашата наводна грижа за граѓаните на Куманово, одговорница едноставно популистички. Вие кои 26 години СДСМ, односно 12 години СДСМ и Дамјановски, активно ги одобрувате неговите политики и директно сте имале можност да ги подобрите условите за живот во Куманово. Од ВМРО-ДПМНЕ нагласија дека граѓаните знаат како се владее во Куманово и затоа ќе се случат промени на предстојните локални избори. Во градот има зголемена бучава предизвикана од автомобили, покажале мерењата на Центарот за јавно здравје Куманово. Бучавата е мерена на различни локации во градот. Зголемено е нивото на бучава во Куманово, информираа надлежните од Центарот за јавно здравје. Доктор Мимоза Величковска, специјалист по хигиена во таа јавна здравствена установа, истакна дека највисока вредност на бучавата е измерена на најголемите сообраќајници во централното градско подрачје. А најголем причинител е сообраќајната бучава, потоа следуваат градежните активности и активности бучава од ресторани, од верски објекти, значи од веселби. Колку од таа бучава населението ја перцепира зависи од многу фактори. Значи колку време проведуваме во домот, каква е звучната изолација во домот, каква е ориентираноста на зградата. Исто така многу е важно и во кој период е бучавата. Например, бучава во еден сат, ако населението е на работа, бучавата во станот ништо не му значи. Многу е битна ноќната бучава. Таа потенцираше дека постојат бројни фактори кои одредуваат колку бучавата влијае врз популацијата, а тука се и субјективното чувство за бучавата и колку вознемирувачки делува кај граѓаните. Престојување во средина со висока бучава е многу битна за работниците. Значи за работници кои работат во една средина со бучава. Меѓутоа, тука постои законска регулатива и таа доста се применува за заштита од бучава на работа. Додека кај населението, бучавата може да делува на кардиоваскуларниот систем на тој начин што доаѓа до покачување на притисокот. Значи, индиректно делува и на покачување на притисокот. Што се однесува до здравствените ефекти кои ги предизвикува зголемената бучава врз популацијата, Величковска посочи дека тоа ќе се утврди со студијата која ќе ја прават во соработка со локалната самоуправа. Државни јавни предпријатија, приватни компании и физички лица
Купно над 4500 на број се дел од најновата листа на должници на Управата за јавни приходи. Меѓу нив и физички и правни лица од Куманово, кои должат милионски суми на пари кон државата. Управата за јавни приходи на Република Македонија повторно објави нова листа со физички и правни лица кои имаат најголеми долгови кон државата, а на неа се наоѓаат и неколку имиња од Куманово. Прв на врвот, односно на 16-тата позиција е Байруш Сейдију. Тој на УИП должи неверојатни 112 милиони денари, односно 1,8 милиони евра. Веднаш по Сейдију на 17-тото место јавното предпријатие Чистота и Зеленило. Долгот на оваа комунално предпријатие е над 106 милиони денари или 1,7 милиони евра. Нешто над 54 милиони денари должи и компанијата Хулјус и Комерц. Сместена во село Черкезе, оваа комановска фирма има над 880 000 евра долг. Од физичките лица со најголем долг е Јосевски Звонко, кој на Управата на јавни приходи не е исплатил 46 милиони денари, односно над 752 000 евра. Тука е и Ѓорѓиевски Мартин, кому Управата за јавни приходи му запишала долг од 20 милиони денари. Со значително помалку на листата и Тодоровски Бобан, кој треба да уплати на државна сметка над 100 000 евра, додека по над 50 000 евра долг е забележан кај лицата Дамјановски Благоја и Ѓорѓиев Драган. Компанијата Житофарм Горан Доел Куманово не заостанува многу за другите. УИП на оваа фирма и пресметало долг висок 25,6 милиони денари. Искркен Доел Куманово се наоѓа на 119-тата позиција, со долг висок нешто над 280 000 евра. Долг од над 210 000 евра има и Алми Петрол Доел Куманово. Градежната компанија Искра Стил Контракшн должи над 12 милиони денари, додека милион помалку фирмата Астроиде 99 Параскева. Но не должат само приватни фирми и физички лица. На листата и подрачната единица на јавното предпријатие Македонски шуми Шумско стопанство Куманово со над милион денари долг. Листата на должниците на Управата за јавни приходи има над 4500 физички и правни лица. Во осмиот поред извештај кој оваа институција јавно го објавува. Ученици и студенти од ромска етничка припадност можат да аплицираат на конкурсот за добивање 10 бесплатни стипендии за додипломски студии и 5 стипендии за постдипломски студии од страна на МИТ Универзитетот. Оваа денес го соопшти кабинетот за министерот без ресор Самка Ибраимовски, кој е задолжен за имплементација на стратегијата за подобрување на состојбата на ромите во Република Македонија. Се доделува 10 стипендии за бесплатно студирање на додипломски студии на ученици со завршено 4 годишно средно образование, со одличен успех и покажани резултати во вон училишни активности од ромска национална припадност. Стипендираните студенти имаат право да изберат да студираат на кој било од акредитираните факултети и студентски програми во рамките на МИТ Универзитетот Скопје. Факултет за менеджмент, архитектура, психологија, правни науки, меѓународни односи и дипломатија, безбедносни науки, менеджмент на еколошки ресурси. Предност во изборот на стипендираните студенти ќе имаат лицата од социјално загрозени семејства, се наведува во соопштението. Времето денеска во Куманово беше сончево, а дуваше југозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 38 степени, а минималната 18. За утре метеоролозите најавуваат сончево време, а ќе дува југозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 33 степени, додека утринската ќе се намали до 18 степени Целзиусови. Тука е крајот на денешното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.